нашите репрезентативци Томислав Јотовски, Димитар Грабул и Гора Србљак ги прават последните припреми пред заминувањето во Талин, Естонија. Таму ќе учествуваат на деви скуп над преварувањето. Селектор на македонската репрезентација е Дијан Маринковик. Томислав, во последните неколку месеци се надпреваруваш на фьючерс турнири во Тунис, Турција и Србија. Кои се твоите резултати во поединечна конкуренција? Моите резултати во поединечна конкуренција се прилично, као, не сум задоволен како ја почнав годината. Се надам на подобри резултати. Тек сега ова не дава напред некој добар резултат, што подоби подобар играч од мене после долго време. Така да формата ми иде на горна линија. Сега се подобро и подобро, па се надавам на подобро резултат во Идмир. Освен во поединечна конкуренција, настапуваш и во двојки. Кажи ни нешто околу тоа. Настапувам, пробувам се оваа година, исто се фокусирам повеќе на двојки. Значи, сега сум околу 7-то место, ама многу е полесно да се успеат двојки како сингл. Така да пробувам да наоѓам некои добри партнери, да видам докај може максимум да го дам. Сега ништо не се знае. Ако трне на двојки, може само двојки ќе се превацам. Кои се твоите планови за 2016? Сега, значи, вчера дојдов од Тунис. Денеска вечер тргаме за Естонија. После Девис Куп се спремам две недели припреми правам во Скопје. Па најверојатно ќе идам во Хрватска на три фичерси. И у лето ќе пробам да играм повеќе 25.000 некои поголеми турнири со награден фонд. Твојот најдобар ранг го постигна лани и изнесуваше 510-то место. Дали Томислав може ова да го подобри? Значи, прошла година стварно, мислам, не пред прошла година беше најдобра година во кариерата. Сум се готинил скоро минимум четвор финали играв, тренирав и во Београд, имав и тренери. По-професионално беше од оваа година. Значи, сега состав некој дел од тим во Скопје, се пребаци во Скопје тренирам. Сега почнуваме, се надам дека ќе го подобра, ќе го поменам најдобар ранкинг во иднина. Колку време ги браниш боите на Македонија и какви беа твоите достигнувања на Девис Купот? Ги бранам боите на Македонија веќе 4-5 години, може и повеќе. Сам уште од джуниор, ја ги бранав, ама бев као четврти играч, неже сега више 3-4 години сум као прв играч во Македонија. Значи имам поголем притисок. И прошла година претпрошла имавме доста големи шанси. Ја испуштив како битен меч за Македонија. Беше тоа со подобри играчи од мене. Сега оваа година ќе биде многу потешко, што се игра на тврда подлога, што некако многу ретко ја играм. Повеќе репрезентации, потешки. Ама ништо не се знае у Девис Куп, што све може. Од Тунис веднаш продолжуваш за Естонија и какви се твоите очекувања таму? Па, вчера вечерта дојдов од Тунис, денес идам за Естонија, значи малце сум и уморен и од пат и све. Се надам дека утре заутре добро ќе се одмориме и у среда почнуваме со натпреварите во Естонија. Па, зависи повеќе од жребката. Ако се погоди добра жребка, поголи ми се очекувањата да направиме подобар резултат. Така до вторник мислам ќе се знае. Гораст, ти го доби својот прв АТП поен. Кажи ни повеќе за влезот во професионалниот тенис. Па минатата година почнав со фьючерс турнирите што се бодуваат за ATP ранкингот. Негде во септември и да кажам брзо го земав првиот АТП поен на вториот веќе турнир. Имав добра ITF, да кажам, кариера. Бев 118-ти играч во светот. Имав освоено турнири, финалиња на големи турнири. Учествував на Европско првенство. И можев, да кажам, и подобро да стигнам на ITF, но и ова не е лошо за македонски услови. Тоа од каде потекнуваме. Ова година планирам да се префрлам на фьючерс турнирите по
професионално да се работи, да се одиграат. На кои турнири учествуваше изминатите месеци? Па, имавме заедно со Димитар Грабов припреми во Швейцарија и Германија. Игравме два доста силни турнири во Швейцарија, 25.000 вкупен награден фонд. Беше голем искуство за мене, прв пат учествувам на толку јак турнир. Играв исто Турција турнири и задоволен сум од припремите како се одвиваат. Горас, ти имаш само 18 години и сигурно е дека пред тебе престои светла иднина. Кои се твоите планови и очекувања за во иднина? Па оваа година се фокусирам само на фьючерс турнирите, да направам што е можно подобар ранкинг. Имам направено програм за ова лето, следат турнири во Грција после Девис Куп над Преварот. Потоа ќе заминам можеби во Унгарија, Хрватска. Ќе се фокусирам повеќе на Европа, нема да одам подалеку и очекувам добри резултати ова лето. Кое е твоето искуство со Девис Куп над преварувањето? Па вака, ова е моје второ учество во Девис Куп, тимот на Македонија. Минатата година заедно со Јанкуловски добивме шанса во двојки да настапиме два пати. Едниот меч го добивме, другиот го загубивме, но сепак беше добро искуство да се учества на така големо надпреварување. Оваа година се надевам дека ќе добијам исто шанса за да ги бранам боите на Македонија и дека ќе искористам максимално. Кога ќе се спомене македонскиот тенис, неизбежно е да го споменеме и Девис Купот. Она сензационална победа над Финска на домашен терен, победата над Летонија со Ернест Гулбис, мечот против Словачка со Хрбати. Која му е најдрагата победа на Грабул во Девис Куп над преврувањето? Па добро, во тој период кога ги бележавме тие успеси, нормално ја бев во репрезентацијата, но сепак тогаш во тој момент далеку подобри беа Русевски Предрак и Лазар Магдинчев, тие ги бележа тие резултати, тие главни победи да кажам. Но секако дека имам настапи во Девис Куп репрезентацијата, едниот позначителните се во Унгарија, каде што губев, се сеќавам, првиот ден 2-0 во сетов и го добив мечот 3-2. И уште еден настап во Белорусија, каде што исто така губев 2-0 во сетов и го направив тој пресвар 3-2. Така да тие можам да ги кажам едни од позначајните. Како селектор на Девис Куп репрезентацијата, дали може да ни ги издвоите позначајните успеси од изминатите години? Па, во изминатите години ние си имаме напреварувано секогаш во третата европска група на Девис Куп над преварувањето. Позначајните резултати не се забележени, морам да бидам искрен. По тоа подразбирам дека у последниве неколку години не сме успеле да се пласираме во втора група. Не сме успеле да се покачиме во едно ниво повисоко. Мислам дека од последниве 6 години, 5 години имаме играно последниот меч, практично меч кој надпревар кој одлучуваше за качување во повисок ранг. Меѓутоа не сме успеле да го направиме тој исчекор. Имаме победувано добри репрезентации, чак и подобро пласирани од нас, меѓутоа секогаш за противниците во последен меч ги имавме силните репрезентации, као што е Бугарија со Григор Димитров, Турција со Илхан и така натаму и така натаму. Меѓутоа можам да кажам дека и поред тоа што немаме се искачено во повисок ранг, секоја година игравме добар тенис, го презентиравме македонскиот тенис на едно добро ниво. Меѓутоа, пак повторувам, не успеавме да се вратиме во втора група. Најзвучно име кое треба да се појави во Естонија е Багдатис, кој ќе ги брани боите на Кипар. Меѓутоа, какви ни се другите шанси со другите репрезентации? Па мислам дека оваа година ќе биде изузетно тешка.
После неколку години ќе настапат 16 екипи, 4 групи по 4 екипи. Да, како што кажавте, најзвучно име ќе биде Багдатис, кој што играше вчера финале во Дубај, да кажеме светско име, финалиста на Гранд Слем. И секако дека репрезентација на Кипар со Багдатис ќе биде фаворит за качување у втората група. Тука е и Естонија, домакин, со Јурген Зоб, кој е 150-ти, 160-ти во моментов, и Иванов. И тие две репрезентации се по мене фаворити. Како фаворити од втор план се тука се Ирска, тука е Молдавија. Мислам дека ние сме репрезентации што втората, што нашата шанса го бараме од, да кажем, од вторет, од втор шешир. Кажете ни нешто за нашите репрезентативци. Па ова година во Дејвис Куп репрезентација ќе настапат Јотовски Томислав како прв ракет. Тоа е 26 годишен тенисер со најдобар ранкинг во околу 500-то место на ATP. Во јуниорски тенов играше јуниорски Ролан Гарос. Да кажеме, за наше ниво одличен тенисер, добар момак и се надевам дека како и секогаш морам да повторам, ќе даде максимум. Втората табла е Димитар Грабул, 34-годишен тенисер, да кажеме, со игра со лева рака, незгоден. Омилена подлога е секако брза подлога и мислам дека подлога на која ќе играме во Талин ќе му одговара. И мислам дека, да кажеме, дека има доста големо искуство и квалитет, и тој беше околу 500-то место на ATP ранг листава. И мислам дека он е на втората табла еден од подобрите играчи таму и мислам дека од него треба да очекуваме на втората табла победи. Третиот играч е Горац Србљак, кој што премина од јуниорска во професионална конкуренција минатата година, беше 118 на ATF ранг листа јуниорската. Сега има ATP ранкинг. За Горац ово ќе биде второто учество во Дејвис Куп репрезентација и секако шанса да собира искуство, да тренира со подобри играчи, постари, поискусни играчи и така натаму. Бидејќи сте запознаени со јуниорскиот тенис, дали можеме да се надеваме на подобри пласмани во иднина? Па, да бидам искрен, за да имаме силна репрезентација во Дејвис Куп на пребувањето, чак и во трета група, пошто гледаме дека секоја година е све посилно и посилно, ние пред се треба да направиме добри играчи, професионални играчи, за да можеме да се надеваме за вовраќање во втора група. Тоа е она што е можда и болната точка на македонскиот тенис, правење на добри професионалци. По моје видување не е доволно да имате добри јуниори, затоа што тенис напредува и гледаме дека во врв на светскиот тенис се играчи кои се, да кажеме, постари, што порано не беше случај, да кажеме Ѓоковиќ 28 години, Надал, Федерер, Мари, тие се сите преко 25 години. Значи не е доволно да имаме добри јуниори како што е Србљак, како што е Јанкуловски и да прават резултати со 18-17 години во јуниорска конкуренција. Треба да се работи со нив, да се многу вложува, да тие достигнат некое професионално ATP ниво 200, 300, 400, за да можеме да очекуваме сигурен успех во Дејвис Куп репрезентација. По моја проценка, да се сигурно качиме во втора група, треба да имате 20 играчи околу 300-400 место на ATP. Сакам да повторам дека прошлата година Естонија не се качи во втора група, а настапи во истиот состав кој оваа година со Јурген Зоб, кој што беше 140-ти, 150-ти, и Иванов, кој што беше 300-ти. Изгубија последен меч. Така да, повторувам, мора едноставно да правиме подобри играчи, значи не добри јуниори, него добри професионалци. Да имаме неколку 20-30 играчи помеѓу, да кажеме, 250-то и 500-то место на ATP, да очекуваме сигурен успех во третата група и качување во втора група. Ви посакуваме се најубаво и ве очекуваме со добри резултати.